Вечерва е нашиот патронен празник, значи го чествуваме нашиот патрон Боро Џони. Нашето училиште вечерва, тоа е традиционален концерт кој се одржува секоја година и на концертот покрај редовната програма која е предвидена за оваа година ќе се доделат и наградите, односно дипломите на наградените ученици кои ги има многу оваа година и е потврда дека во нашиот град навистина има музички таленти. Посебна чест ни е вечерва што на концертот присуствува и синот на нашиот патрон, професор доктор Илија Џонов. И би сакала да ја споделам со вас веста дека тој од несебично одвои 30.000 денари и со цел да се доделат на најталентираниот ученик за оваа година во нашето училиште. Дека постигнувате големи успеси, како на регионално, така и на национално ниво, може ли да се издвои, кој е, да ни кажете пред времето, најталентираниот ученик, бидејќи каже, скоро сите кај вас се талентирани? Сите се талентирани, меѓутоа, по бројот на награди, се одвојува само еден ученик, тоа е Стојан Стојанов, и кој работи многу, талентирано дете, свири гитара, и во тоа му помага, морам да кажам, и нашиот колега, неговиот наставник, Васко Пиличев. Така. Ваши планови за воинина, значи, веднаш што ви очекува после концерта? Наша работа е, се заукружува оваа учебна година. Со овој концерт завршуваме со работа, но за воиднина да откриваме се повеќе таленти и што повеќе да работиме со. Па, како да ви кажам, јас тоа е на стара традиција која братот на мојот татко ја имаше порано Кирил Џонов, кој ги наградуваше најдобрите ученици. Сега нашата фамилија, он е веќе покоен, и јас ја наставувам таа традиција да секоја година сакам да го наградам најдобриот ученик со ова една скромна награда од 500 евра. Мислам дека ако сме живи и здрави, бидејќи ова школа, музичкото училиште Боро Џони, на најдобар начин го негува ликот и делото на мојот татко, што на мене ми е голема чест, и денеска ми е еден од најубавите денове што ги доживувам, иако сум пензионер, но ево, сите вие струмичани се сеќавате на него, преку школата, преку концертите, преку манифестациите, инаку да ви кажам дека негде од средината на 50-те години јас доаѓам скоро на сите вакви свечености. Настојувам да бидам секоја штука, а сега е на преку ова награда сакам да настави мојата фамилија. Јас се договорив и со моите синови кои се исто така лекари и кои ќе ја настава традицијата на својот татко. Односно сеќавањето на нивниот дедо. Јас сум многу задоволен од вечерашниот концерт. Сите многу добро свира и посебно сакам да му се заблагодарам на синот на Боро Џони, Илија Џонов. Оваа награда го заокружи мојот циклус на повеќе награди на државно и меѓународно ниво. И исто така и другата година сакам со уште поголем успех да завршам на годишниот концерт. Добро, каде беше полесно, во Скопје или во Белград? Па, полесно беше во... Во Белград исто така имаше добра конкуренција, но и во Скопје не беше ништо помалку, но сепак мислам дека во Скопје имаше подобра конкуренција од Белград.